Шестата изборна единица во новиот македонски парламент ќе има старо-нови пратеници, но и свежи имиња. Симулацијата на мандати во шестка, направена според првичните резултати од Државната изборна комисија, покажува дека најмногу пратеници добива ДУИ, вкупно седум, по која следува коалицијата на Алијанса и Алтернатива со шест. Коалицијата Можеме на СДСМ и БЕСА ќе има четири, додека ВМРО-ДПМНЕ со коалицијата два претставника во Законодавниот дом. ДПА на овие избори единствениот мандат го освои токму во шестата изборна единица, од каде во собраниско столче седнува претседателот на партијата Мендухтачи. Од седумте идни пратеници на Демократската унија за интеграција, две се жени, Арта Билали Зендели и Виолца Адеми. Исто толку припаднички на понежниот пол има и во пратеничките редови на коалицијата Алијанса Алтернатива. Тоа се Илирие Даути и Артина Ќазими, која со своите 23 години воедно ќе биде најмладиот член во новиот собраниски состав. Како женска сила од СДСМ и од ВМРО-ДПМНЕ во парламентот влегуваат Фаница Николоска и Дафина Стојановска. Од веќе познатите политички имиња како пратеници од шестата изборна единица ќе бидат лидерите на албанските партии: Али Ахмети на ДУИ, Зијадин Села на Алијанса за Албанците и Билал Касами на БЕСА. Се разбира, промени се очекуваат по составувањето на владата со оглед дека некои од избраните пратеници ќе станат министри. Законите налагаат откако ДИК ќе испрати конечен извештај до Собранието со комплетирани податоци, за најмногу 20 дена треба да се закаже конститутивната седница. Потоа, претседателот на државата во рок од 10 дена од конститутивната седница е должен да го определи мандатот за состав на новата влада.